Го започнуваме сериалот на разговори со деканите на факултетите и академиите на Универзитетот Гоце Делчев по повод објавувањето на конкурсот за упис на нови студенти за академската 2015-2016 година. Вистински факултет со кој што треба да започнеме оваа година е Факултетот за образовни науки, од причина што имаме новина. Паузирањето на студиските програми на Факултетот за образовни науки завршува оваа година, повторно ќе се запишуваат студенти, што е извонредна можност за самиот факултет и за сите оние кои што се заинтересирани да препознаат својата иднина на Факултетот за образовни науки. Разговараме со професор доктор Сонја Петровска, декан на Факултетот за образовни науки. Деканке, ова што го кажав, мислам дека се согласувате. Една новина која што многу ќе значи за самиот факултет, но и за оние кои што сакаат да се запишат. Да, се согласувам, бидејќи на македонската јавност воопшто и е познато, посебно на гледачите и слушателите на источниот регион од Република Македонија, дека минатата и предминатата година немавме упис на студенти на одсекот за оделенска настава и одсекот за предучилишно воспитување. Оваа година, повторно, значи, младите луѓе кои што се заинтересирани за наставничката професија и се заинтересирани да работат со деца, имаат можност да се запишаат на нашиот факултет. Согласно конкурсот, имаме одобрено квота од 10 студенти во државна квота на одсекот за оделенска настава и 5 студенти во квотата за кофинансирање. Исто толку имаме одобрено квота и за упис на одсекот за предучилишно воспитување, што значи дека оваа година 15 студенти ќе имаат можност да студираат на студиската програма за оделенски наставници и тоа како редовни студенти, и 15 студенти на студиската програма на одсекот за предучилишно воспитување, исто така како редовни студенти. Воредни студенти нема да запишуваме на овие две насоки. Дали тоа значи дека е одреден позитивен сигнал со одлуката на Министерството за образование и наука потребно да се запишуваат студенти? И една паралела да направите со оглед на тоа дека долги години се говореше за многу кадар, и што ќе значи оваа бројка од студенти која што се чини е рационален број за да се направат добри кадри? Всушност, ние како факултет ја оценуваме позитивно уписната политика на државата по однос на упис на факултетите кои што произведуваат наставнички кадар, бидејќи и последните три генерации кои што ги имавме запишувано, имаше намалување на квотата на упис на студенти, со што нам исто така како наставници на овие факултети ни се даде можност по-успешно и по-квалитетно да ги имплементираме принципите, методите, начините на работа согласно болонскиот процес на образование. Исто така, намалувањето на квотите значеше и на некој начин можност за селекција на кандидатите кои што конкурираат на овие студиски програми, а воедно и значеше намалување на бројот на суфицит во однос на кадар од оваа сфера. Иако ние последните две години правевме некоја анализа тука на факултетот за тоа колку невработен кадар имаме од воспитувачите и оделенските наставници во Источнопланскиот регион повторно, добивавме информации од агенциите за вработување. И согласно некои статистички показатели од Заводот за статистика, коефициентот на вработливост во областта на образованието воопшто, во дејноста образование, се движеше некаде на средина, да речеме, некаде околу 1 ми се чини дека беше тој коефициент. Што значи дека не сме единствена дејност која што има продуцирано суфицит на кадар. Сега повторно запишуваме една мала бројка на студенти, што сметаме дека исто така ќе делува позитивно на изборот на
кандидати кои што ќе конкурираат, а и ќе овозможи квалитетно образование и можност, значи, нашето образование на овој факултет да го свртиме кон студентот целосно. Минатата и предминатата година, дали чувствувавте притисок како факултет во поглед на интерес и барање да се запишуваат повторно студенти? Да. И ланската, и прекланската година имаше интерес од студентите да се запишуваат токму на одсекот за одделенска настава и одсекот за предучилишно воспитување, и се надеваме дека има и млади луѓе кои што го чекаат овој конкурс и кои што сега ќе конкурираат. Веројатно ќе биде интересот голем со оглед на паузата од 2 години. Минатата година, според мене, беше карактеристично и учествувавте на неколку состаноци на високо ниво, практично на министерско ниво, на ниво на влада, посветени на педагошките факултети, педагошката дејност во државата. Дали сметате дека и тоа е еден импулс кој што ќе значи многу и во процесот на самиот факултет за образовни науки кај нас на Универзитет Гоце Делчев? Значи, и пошироката јавност е информирана дека во текот на оваа изминатата година излегоа неколку закони поврзани со образованието во Република Македонија. Се предложи нов закон за високо образование, се предложи закон за институции на кои што се образуваат наставнички кадри, тука спаѓаме и ние, се предложи закон за наставници, закон за основање на академија, и во главном во текот на минатата година деканите на педагошките посебно факултети во Република Македонија има неколку средби во Министерството на највисоко ниво и со Министерот за образование. На овие средби главно се дискутираше околу можните ефекти што ќе се продуцираат како резултат на предложените закони. Ние како декани на овие институции дадовме голем број сугестии, забелешки, предлози за унапредување на овие закони, и како резултат на овие разговори во моментот еден дел од законските одредби се во мирување, но таму во тие закони имаше многу добри предлози кои што се однесуваа баш директно на подигнување на квалитетот на образованието на наставниците, како приемот на студенти преку воведување на приемни испити, кои што пред многу децении постоја на вишите педагошки академии. Исто така, можности да се стипендираат студентите кои што ќе одлучат да бидат идни наставници или воспитувачи. Воведување на просекот од средните училишта како еден од критериуми за упис на студенти на овие факултети, така да имаше предлози кои што ние ги прифативме, имаше предлози за кои што дискутиравме, и во тек е се уште разговори за да се доформат овие концепции, овие модели на образование на наставници. Што може да очекуваат самите идни студенти и дали можеме нешто да им препорачаме, видејќи интересот го има притисокот, ги има јавувањата, дали е отворен факултетот за образование и науки за сите кои што се заинтересирани и сега да дојдат, да прашаат, да се интересираат? Секако ние како Универзитет Гоце Делчев сме препознатливи по нашата отвореност и спремност да им излеземе во пресрет на студентите, во тој контекст и нашиот факултет. Факултетот за образовни науки, сите знаат дека има многу долга традиција, дека има екипиран наставно-научен кадар, дека има млади луѓе кои што сакаат да работат и се спремни да работат со студентите. Отворени сме во секое време, во главном сме тука до 10 јули, делот персоналот, административниот персонал заминува на одмор до душа на 1 јули, но се враќаме на 10 август, така да уште пред уписите ќе имаат можност да прашаат, ќе имаат информации во информаторите, кои што еве во моментот се во подготовка и ќе бидат во текот може би на следната недела. Така, во секој случај, значи, нема потреба да отворени денови, сите денови се отворени за оние кои што се заинтересирани. Отворени се, да, ние сме подготвени да ги упатиме младите луѓе, да ги запознаеме со студиската програма, да ги запознаеме со начинот на студирање тука на факултетот.
Во секој случај, моето последно прашање се однесува на оно што сигурно ги интересира, бидејќи сите после бараат работа. Колку институциите кои што вработуваат кадар од областта на образованието, од оно што го продуцирате вие како факултет, се заинтересирани и бараат информација од факултетот за образовани науки за кадарот кој што се произведува, за тоа од каде има кадар, колку, на кој ниво е таа соработка и интересот од овие институции? Значи, тука не можеме многу да се пофалиме и може би не е само вината кај нас, бидејќи да речеме основните училишта конкретно и детските градинки се потполно автономни во изборот на кандидати при вработувањето. Ние долго време дискутираме и меѓу нашата фела воопшто на ниво на Република Македонија околу потребата од воспоставување поблиска соработка со училиштата и со детските градинки во однос на изборот на кандидати кои што можат да бидат вработени како наставници или воспитувачи. Се надеваме дека и ова како иницијатива ќе ни биде прифатено од училиштата и од детските градинки и се надеваме дека ќе резултира со вработување на поквалитетен кадар. Се разбира и веројатно како интерес за институциите да го следат она што е како можности на кадарот кој што се продуцира во текот на нивното образование. Да. Освен тоа што имаме новина на самиот факултет со она што е запишување повторно на одделенска настава и оспитувачи, тука имаме и други насоки кои што се имаат веќе студенти, но пак ќе се запишуваат. Да. Освен оделенска настава и предучилишно воспитување, во рамки на нашиот факултет се реализираат студиски програми по историја и археологија. Значи, тоа се две студиски програми. Согласно конкурсот, 10 студенти ќе можат редовни да се запишаат на студиската програма по историја и 10 студенти редовни исто така на студиската програма по археологија. Ворено студирање и новие насоки нема да постои и нема да постои квота за кофинансирање. Во секој случај сите заинтересирани можат да се информираат на најразлични начини, дури и лично да дојдат овде и ќе ги добијат информациите. Ви благодарам за разговорот. Почитувани, го следевте првиот разговор, да разговорите посветени на уписите 2015-2016 година. Очигледно дека Факултетот за образовани науки со нов предизвик влегува после две години пауза на насоките оделенска настава и воспитувачи, што значи сите вие кои што сакате да ја препознаете својата иднина токму овде, ќе можете да го сторите тоа.